Честитки за победата на изборите до новиот председател на Република Македонија Ѓорѓе Иванов, упатија и рускиот председател Дмитри Медведев и српскиот Борис Тадич. Руско-македонските односи се карактеризираат со заемен интерес за одржување активен политички диалог и со подготвеност за продлабочување на трговско-економската соработка. Духовната и културно-историската блискост меѓу нашите народи дава дополнителен придонес за доследно напредување на односите, се вели во телеграмата со честитки од председателот Медведев.